Лида Шерафат Мандепри, признаена светска уметница која веќе две години живее и твори во Струга. Родена во Иран, кога започнала војната, на свои три години ја нацртала првата слика со порака за мир. Тогаш се иселиле. Пораснала во Малта, каде учела уметничко училиште, а студирала меѓународни односи, бидејќи сакала да ги разбере конфликтите помеѓу земјите. Пред две години случајно дошла на симпозиум во Струга, но се влюбила во Синото езеро и лебедите, па одлучила да живее тука. Труга ја поттикнува мојата креативност. Можам да се концентрирам, да читам книги, да прошетам кога сакам. Се инспирирам. Природата е преубава, тивко е, воздухот е свеж. Многу сум задоволна. Стопанската комора на Лихтенштајн деновиве издаде комеморативна марка од слика на Лида. Ова е втора официјална марка на слика на во Струга. Првата ја направи владата во Кина. На сликата е сончоглед, која ја карактеризира нашата автентичност. Ова е втора официјална марка која е испечатена од моја слика. Владата на Кина ја избра мојата слика, исто така нацртана во Струга, и ја направи првата марка за прославата на Денот за културни односи. Најмногу ужива да ги црта автентичните цвекиња од Струшкоја Бланица. За нив подготвува посебна изложба следната година во Амстердам. Колекцијата на слики ќе ја подари на музеот Доктор Незлобински во Струга. Таа колекција ќе припадне на музеот во Струга, ќе биде пренесена во Амстердам во музеот за време на изложбата и ќе биде вратена во Македонија. Многу ме инспирираат цвекињата овде. Мала земја, а толку многу разновидни цвекиња, вистинско богатство. Шерафан Манд е повеќекратно наградувана меѓународна уметница која ги изложува своите дела од 22 години. Бидејќи раното детство и минало во војна и револуција, денес таа е посветена на мирот во светот и користи цвекиња за да испрати порака на топлина и љубов.